Сега имаме, ете, и тука го Односно за нова концепција на тука го гледаме тој албански шовинизам. Сега бараат не е само Бугари во устав да влезат. Сега они прават нова уцена, ако сакате во ЕУ, тоа ќе ги избришиме од уставот одредбите од Охридскиот договор кои им сметаат на албанците, а ќе останат одредбите од Охридскиот договор кои им одговараат на албанците. Ете гол пример за екстремен албански етнички шовинизам. И сметате за она барање да 20% да се замени со албански јазик? И ние понудивме прекрасно решение, граѓански устав, во кој ќе нема проценти. Никакви проценти. Времето на Охридскиот договор е истечено. Неговата историска улога заврши. На нас ни треба модерна европска граѓанска држава. Без проценти. Но е дел од постулатите на оваа држава, така? Без балансери, без бадентери, без ништо. На нас ни треба модерна европска граѓанска држава. И тој граѓански устав собравме потписи и го пуштивме за референдум во собранието. И Талат Џафери се уште, еве веќе 4 месеци, 3-4 месеци, колку помина, јас изуми веќе, се уште преведува на албански јазик две ливчиња. Тоа е уште еден доказ за екстремен албански шовинизам и апартхејд на малцинството врз мнозинството. Непочитување на достоинството на оние граѓани кои се потпишаа за граѓански устав, меѓу кои имаше и домаќини еснаф Албанци. Не се потпишаа само Македонци. Се потпишаа и Турци, и Роми, и Власи, и Срби, и се потпишаа и еснаф Албанци. Тоа е тотално непочитување кон нивниот потпис од страна на Талат Џафери, зашто ќе му дадеме кривична пријава по повеќе основи. И по кривичниот законник за непочитување на достоинството на македонскиот народ и држава, но и по 353 за употреба на службена положба. Но вака како